Първо да ни кажат на директорка колко ученици се очаква да се запишат в средното общинско училище Йоан Сандански ова учебна година. В учебната 2023-2024 година в СОУ Јане Сандански ги имаме слободни следните места. 7 паралелки по 34 ученици во гимназиското образование, 2 паралелки по 34 ученици во стручното образование, профил економски техничар, една дуална паралелка економски техничар со максимум 25 ученици и една дуална паралелка техничар за е-трговија и дигитален маркетинг, исто така со максимален број ученици од 25. Има ли заинтересираност за струка да е-трговија и дигитален маркетинг? Како младите го прифаќаат овој образовен профил? Ова е втора учебна година кога ние го нудиме новиот профил, техничар за е-трговија и дигитален маркетинг. Минатата учебна година најголем беше интересот за таа дуална паралелка и таа беше единствената која се исполни до крај. И оваа година најавите се исто така такви да очекуваме најмногу интерес во новата дуална паралелка за техничар за е-трговија и дигитален маркетинг. Дали има нови профили или достануваат истите профили како и порано за учениците? Што може да одберат кога ќе дојдат да се упишат во Јане Сандански? Единствената новина која оваа учебна година ја нудиме е тоа што дуалното образование го префрламе и на постоечкиот профил економски техничар. Тоа значи дека наместо три паралелки економски техничар, како што запишавме лани, оваа година запишуваме две паралелки економски техничар и една дуална паралелка економски техничар. Да го објасниме значењето на поимот дуална, тоа значи дека учениците кои што учат во дуалните паралелки имаат зголемен број часови на учење преку работа и се остручуваат за пазарот на трудот веднаш по завршувањето на нивното средно образование. Тоа сега за сега, според стариот закон за средно образование, не значи дека не можат да си го најдат своето место и на високообразовните институции во Републиката и надвор од неа, така што сите опции се отворени. Кога сме веќе кај учењето преку практична настава, колку са компаниите отворени за економските техничари, за децата кои учат е-трговија и дигитален маркетинг, дали ги прифаќаат да одат кај нив на практика и да учат повеќе работа? Тоа е рак рана на сите средни училишта. Незаинтересираноста на компаниите за соработка со средните училишта кога станува збор за примање наши ученици на учење преку работа кај работодавач. Меѓутоа, можам да кажам дека ние имавме среќа со тоа што за паралелката е-трговија и дигитален маркетинг, IT компаниите за онлайн продажба и за веб дизайн, сега се многу отворени, бидејќи им се потребни практиканти, така што ние без проблем успеваме да најдеме место кај работодавачите од тој сектор и сите наши ученици не посетуваат пракса проформа, туку тоа е навистина пракса на која што се обучуваат за она што во иднина би било нивната кариера, нивната професија, нивната струка. Порано имаше образовен профил банкарски техничар. Што се случи? Дали се преиначи банкарски техничар во дигитален маркетинг и е-трговија? Едноставно банкарскиот техничар згасна. Јас мислам дека анализите на Министерството за образование покажаа дека банките немаат интерес од вработување кадри со средно образование. И јас тоа го разбирам. Значи, пазарот на труд е преполн со дипломирани економисти и затоа мислам дека беше логично дека тој профил банкарски техничар нема да ја оправда, да го оправда своето постоење. Меѓутоа, во ведувањето на новиот профил, мислам дека сега за сега и така како има логика, компаниите се заинтересирани баш за тоа, значи да добијат способни, спремни кадри веднаш по завршувањето на средното образование, а исто така да не заборавам, овие деца, овие ученици, не само што се спремни да излезат на пазарот на труд, туку се отприлика спремни, например, да отворат и свој собствен бизнес. Јасно. И само за крај што да ни кажат, што треба да очекуваат учениците, т.е. новите ученици од Средното обштинско училиште Јане Сандански, зошто деветоделенците, полуматорантите да го одберат баш вашето училиште? Па вака, мислам дека во последниот период средните училишта од Обштина Струмица се изрекламиравме, мислам дури и повеќе од потребно, преку отворени денови, преку презентации за деветоделенците во нивните училишта,
па доаѓа тука да видат со какви услови располагаме, што нудиме. И тоа се претвори на еден начин во една таква пропаганда, што мислам дека децата дури може би и помалку ги збунуваме. И затоа јас би го упатила следниот апел до деветоделенците. Кога ќе одлучуваат за избор на нивното средно образование, да не се раководат од тоа каде ќе одат другарчињата, или каде биле најдобрите класни, или што викаат мама и тато дека е најдобро за нив, а всушност може би тоа се некои неостварени желби и амбиции на родителите. Да се раководат од тоа што знаат, што можат, а потоа што сакаат. Бидејќи, еве тоа не го спомнавме предходно во разговорот, за да се запишат во СОУ Јане Сандански, учениците мора да имаат минимум 60 поени од успехот и од поведението. Начинот на пресметување го има на нашата веб страна, значи не е проблем да утврдат со колку поени располагаат, така што една разумна одлука, без разлика на тоа кое средно училиште ќе го изберат, ако га станува збор за СОУ Јане Сандански, мислам дека нашето училиште е место за оние кои што себе се гледат како идни академски граѓани на оваа држава. Значи, оние кои што сакаат да се занимаваат со наука, дипломатија, уметност, се тоа што подразбира високо образование, една широка наобразба, во правата смисла на зборот интелектуалци, можат да се пронајдат кај нас.